Општина Кочани ќе започне проект за поставување табли со имиња на улици, плоштади, мостови и други инфраструктурни објекти, како и поставување таблички со броеви на објектите во населените места. Причина за тоа е што состојбата со поставувањето на табли со имиња на улици во градот и во населените места е хаотична. Само во извесен дел од градот има поставено табли со имиња на улиците, и тоа претежно во централниот дел, како и таблички со куќните броеви, а сето тоа е направено пред десетина години. Бидејќи законска обврска на општината е да изврши нумерирање на објектите и означување на имињата на улиците, постапката започнува со нејзино прифаќање од страна на Општинскиот совет. Обврска на секторот за урбанизам и заштита на животната средина ќе биде да подготви точен број на улици и други инфраструктурни објекти за кои треба да се обезбедат табли со имиња и податоци за вкупниот број објекти на кои ќе се постават таблички со броеви. Набавката на таблите со имињата на улиците, како и табличките со броеви, ќе ја изврши локалната самоуправа со средства од буџетот на општината. Со оглед на тоа што, согласно законските обврски, трошоците за набавка на табличките со броеви за индивидуалните објекти се на товар на сопствениците, односно на корисниците на објектот, Комуналното јавно претпријатие Водовод ќе изврши наплата на трошокот за набавка на табличка со куќен број преку сметките за вода од секое домаќинство, а потоа истите ќе треба да ги уплати на сметка на буџетот на општина Кочани. Од општинската администрација очекуваат дека со поставувањето на табличките конечно ќе се стави ред во хаосот со именувањето на улиците и нумерирањето на објектите, а со тоа градот и населените места во општината ќе го добијат својот целосен урбан изглед.